120 дечиња од 8 до 10 години од Пехчево и Берово денес беа дел од спортскиот настан «Спортот и семените вредности». Проект кој што го реализира Агенцијата за млади и спорт и Сојузот на спортски федерации на Македонија и има за цел да се промовира дружбата, забавата и спортскиот дух на семејно ниво. Сакаме во ова, да речеме, турбулентно време во нашето општество, кога македонските граѓани имаат се помалку време за спортување, но и за зајакнување на семејните врски, едноставно на вака символичен начин преку реализација на овој проект да ги оттргнеме од сите оние пороци на модерното живење, од сите оние штетни појави кои што ги носат современите политички и обштествени настани, едноставно да се посветат на своето семејство, но се до тоа да го направат преку спортски и рекреативни активности. Настанот се случуваше денес во спортската сала Македонски бранители во Берово, а инаку Берово е осмата општина во која што се организира оваа спортска семена манифестација. Предходно во 7 други градови, вклучувајќи го и градот Скопје, го реализиравме. Вклучени беа голем број на основни училишта, голем број на граѓани кои што со своите деца успеваа на едни низедни друштвени игри, низедни спортски игри, едноставно да го всадат, да ја всадат љубовта кон спортот, љубовта кон сите оние спортски активности кои што треба да значат здрав начин на живот за помладите генерации, на тој начин е да придонесеме кон создавање на психофизички здрава младина која што ќе биде оттргната од сите пороци на модерното живење. Професорите, родителите и дечињата наменито на овој спортски семеен настан ги има следниви игри: штафета со топка, подавање под нозе и над глава со топка, фудбал и ракомет, шутирање на мали голови, штафетно пресобликување на дрес, куглање во сала со топка до одреден простор, тенис, одбојка и слични игри. Ки играме кошарка, ракомет, фудбал, куглање и друго. Дали вие многу го сакате спортот? Дали спортувате во училиште? Да. Што најмногу ти сакаш? Фудбал. Фудбал, кошарка, ракомет, куглање. Куглање. Ке се надпреварувате или ова е само за да се дружите повеќе? За да се дружим. Проектот «Спортот и семејните вредности», како што истакна од Агенцијата за млади и спорт, ќе продолжи во наредниот период, а претежно во општините, во спортските сали кои што се изградени во поголем дел од Агенцијата за млади и спорт.